Здраво, се вклучувам повторно, зборувам за една тема која се одвиваше во претходниот период, а тоа е ЕПА во футсал во Словенија, Латвија и Литванија, каде покрај кодомаќините учествуваа уште и Хрватска, Португалија, Шпанија, Франција, Германија, Холандија, Полска, Чешката Република, Украина и Грузија. Помалку отколку во фудбал. За жал, ние не учествувавме, зашто не ги поминавме квалификациите. Се играше во систем во групи па елиминации, осмина, четврт, полуфинале и финале. Пренос имаше на телевизија од овие држави, на телевизии во некои од останатите држави кои не се пласираа на ЕПА и некои телевизии кои се од држави кои се вон Европа. Овој настан е важен за Лои, Јеспено и Лои. Изненадување во спортот имало, има и ќе има. Јас кажав уште кога правев стратегија за спорт дека треба да се вложува во секој еден спорт, вклучително и во футсал. Таму сме слаби, за жал, и очекувам во следниот период да има пораст на квалитетот. Важно е да се учествува, но важно е и да се триумфира, да не биде само џабе формално учество. Да се надеваме дека овие аномалии во следниот период ќе бидат надминати, ќе има преноси на наша телевизија, на наш јазик, а ние ќе бидеме редовни учесници, не само што ќе учествуваме, туку и ќе триумфираме. Пред да се одјавам од ово обраќање, да потсетам да не заборавите сабскрајб, лајкови, коментари, споделувања и да навиваме за нашите спортисти колку е можно повеќе. До нареден пат, поздрав!